македонскиот народ нема да се брише, поради тоа што во договорот изрично се споменува категорија македонци, односно македонец како синоним за македонското државјанство, а потоа и во членот 78, кој што е заменет со 12-тиот амандман, и натаму обстојува терминот 7 македонци заедно со 7 албанци и по еден член од останатите етнички заедници кои го сочинуваат Комитетот за односи меѓу заедниците. Грците, ако би имале одредена приметба за или барање за непостоење на категорија македонски народ, сигурно би интервенирале и би барале да се промени и амандманот 12. Тоа отсутствува и тоа е уште еден доказ дека македонски народ и македонци обстојуваат во рамковниот договор и воопшто не се доведува под знак прашање македонскиот народ како главен субјект на уставниот поредок на Република Македонија. Тоа е блог пишуван со цел да укажам на читателите дека досега нашата земја, односно нашата држава, нема меѓународно признато име. Затоа во Обединетите нации се третира како втора страна и со таков наслов почнува и договорот со Грција. Значи, најдобар доказ е дека се уште немаме трајно државно име. Трајно државно име кое што се предлага ќе биде Република Северна Македонија, тој назив ќе биде меѓународно признат и ќе биде користен и во Обединетите нации, и во Советот на безбедност, и во сите други меѓународни организации. Дури од тој момент Македонија го добива своето име. Името, државно име, потоа зборот Македонија, како именка, и атрибутите на тој збор се значајни или релевантни само за јавната сфера, односно за државните органи, додека за приватната сфера, за употребата на тие термини од страна на граѓаните, нема никакви ограничувања. Затоа и кажувам дека граѓанинот, како секој граѓанин во светот, така и македонскиот граѓанин, ќе биде слободен во своето национално-етничко определување и во користењето на зборовите Македонија, Република Македонија, Македонски или Македонска. Тоа е неспорно дека е договорот услов, тоа го знаат сите. Без тој договор Македонија не може да биде членка на НАТО, ниту пак може да го отвори процесот за преговори со Европска унија. Тоа е апсолвирано прашање. Кога е во прашање предметот на референдумското изјаснување? Тоа е така формулирано страна на собранието, за да се на некој начин покаже врската помеѓу договорот и зачленувањето на Македонија во НАТО и во Европската унија. Без тој договор, самиот законодавец укажува дека не може Македонија да биде членка на тие организации. Зато така го има и формулирано прашањето. Јас лично имав друг предлог и тоа го соопштив. Мислев и сега мислам дека на референдумот требаше да се постави само насловот на договорот, таков каков што е. Некој мисле дека е сложено прашањето, но станува збор за еден единствен целовит документ и како таков, независно од ширината на неговиот наслов, тој може да биде подобен за референдумско изјаснување. Како доказ за тоа можам да наведам бројни примери, кога одредени документи кои што се многу посложени и подолги од договорот со Грција биле предмет на референдумско изјаснување. Например, договорот за Уставот на Европа од 2004 година е ставен на референдум во Франција и во Холандија во 2005 година, иако станува збор за многу пообемен документ и посложен. И видовме како тој договор на референдумот беше одбиен.
Ne, dogovorot direktno sodrži samo odredbi spored koji makedonska ta strana može da organizira referendum, ako oceni za to deka je neophodno. Znači, ne je predvidena obrska za naša ta zemlja da organizira referendum. No, verovatno, našite učesnici vo procesot na pregovaranje došli do zaključok deka ima potreba da se raspiše referendum i ti je takva odluka donele. Grcite nema to obrska, tako da stano ovde zbor za fakultativen referendum, za referendum kako možnost. I našite se opredelili za to. Zašto se opredelili? Možem da pretpostavam od poveke pričini. Prvata je da se čuje mišljenje to na građanite. Ili građanite da bide tije što ke ja donesat odlukat. Da li ke se prifati dogovorot ili ke se otvrli. Su drugi zborovi građanite da bide toj subjekt, odlučuvački subjekt. Od druga strana može i da se svati referendum od kako potreba da bide korektiv, odnosno da go otvori proces od natamu da se odvivat ustavnite promene. Ako referendum od bide pozitiven, toga što bi imal odredeno vlijanje vrst pratenicite vo sobranijeto i bi možele vo toj kontekst i da smetame i na dvotretinsko mnozinstvo za ustavnite promene. I obrat, ako referendum od bide neuspešen, toga što ne može i da dojde do ustavnite promene. Da, tu ima poveke prašanja. Raspišuvanje na referendum ne je vo nadležnost na predsedatelotna republika, tu je vo nadležnost na sobranijeto na Republika Makedonije. Sobranijeto je nadležno da raspišuva referendum za prašanja od delokrugot na sobranijeto. A vo nadležnosti na sobranijeto spaja i ratifikacija na međunarodnite dogovori. Tako da od ta gledna točka ne može da se osporuva legalnost na samo to prašanje što je predmet na dnevniot red. E sve koga je vo prašanje karakterot na odlukat što će bide donesena na referendumot. Ustavot predviduva zadolžitelno dejstvo na ta odluka. Zadolžitelno dejstvo. To znači, ako odlukata, ako bide potvrdeno prašanje, to su nad 51% od izlizenite građani pod uslov da je obezbeden cenzusot, sobranijete dožno ta odluka da je počituva. No, zakonot za referendum predviduva možnost odredeno prašanje da ima i konsultativen karakter, odnosno da se organizira i konsultativen referendum. To je prašanje na zakonodavecot. Očigledno je da toj zakon odstapuva od Ustavot i to je veke prašanje na Ustaven sud. Ustaven sud treba to prašanje da go raščisti. I videme kako će go raščistiti ako ovaj referendum bide uspešan. Ne, teško može da se kaže, gledate izvorot na sporot ili njegova konstatacija je vidljiva vo rezolucijite na Sovetot na bezbednost i vo rezolucijata na generalnoto sobranije. Tamo je rečeno deka sporot za imeto treba brzo da go rešat stranite Grcije i Republika Makedonije. Otuka obvrskata ima međunarodno, znači međunaroden karakter. Grcije i Makedonija se samo realizatori na ta obvrska koja što Sovetot za bezbednost ima utvrdeno. I jednata i drugata strana mora da postapat vo soglasnost od ta rezolucija. I nije go imame dogovor od takov kako što je. Znači, ima vrska, dogovoroti su međunarodnoto pravo. Duri međunarodnoto pravo u ovoj slučaj prevagnuo nad ustavnoto pravo. I zato mora da se vodi smetka koja se zborova za ustavnost ili zakonitost na dogovorot. Ustavot predviduva deka međunarodnite dogovori gi potpišuva vo princip predsedatelotna republika, a po isključok utvrden so zakonot za sključuvanje i ratifikacije na međunarodni dogovori i vladat. Očigledno je deka predsedatelotna republika ima glavna uloga. Zašto toj ne se javuva kako potpisnik na toj dogovor, to je veke prašanje za diskusije. Bidiki, očigledno je deka to je protiv dogovorot. To je veke 9 godini na ta funkcija.
a rezultati te borske su rešavanje na sporot, znajeme deka se slabi ili nikakvi. I od tuka to je značitelna mera, sami od se izolirao. Od takov kontekst pak podvijanije na rezolucijite na Sovjetot za bezbednost, no i poradi geopolitički pričini. Geopolitički pričini i ocenke i na međunarodni faktori, nije go imame svega toj dogovor ovakov kakov što je, i ke vidime referendum od kakov odnos ke zavzeme, ke ima možnost tečat procedurite pred Ustavni odsud, ovrska so dogovorot, ke go čujem i mislenje to na Ustavni odsud, da li Ustavni odsud pri ocenka na ustavnosta na dogovorot, ke povajge samo od gledište na našiot Ustav ili od naše to natrešno pravo, ili pak vo predvid ke go ima i međunarodno to pravo rezolucijite i vopšto geopolitička konstelacija, to ke go vidime podocno.